потпишаа дека сепак ќе правиме тунел со Бугарија. Ето тој истиот кој што 6 месеци, година дена не труеше. Значи дека тоа вака било, така било. И тоа, знаеш колку трае таа вест? 30 секунди. Ништо нема врска тоа. Овој дека ќе чисти со шмркови угици ќе биде најважната вест у наредните месеци. И нема тука лутење. Мислам, има лутење затоа што државата не стои. Они си тераат една, како да кажам, добро промислена, секој ден мерат јавно мислење, секој ден гледаат што им е важно. И ако се паметни, нема да прават преголеми стресови во општество. Во смисла на малтретирање, не знам, медиуми, малтретирање невладини кругови, прајање инциденти со соседи, бидејќи они тоа знаат да го прават. Знаеш, така ќе излезе некој, ќе излупета нешто, некоја провокација. Европа има дигнато од нас раци. Дигнато во една, како ќе кажам, беневолентна смисла. Ни кажаа, ни повторија, пет пати ни повторија што треба да правиме, ние тоа не сакаме да го правиме, не сака Мицкоски тоа да го прави, нема зашто да го прави. Он на тоа добива гласови, па не е будала да се пукне у нога. Сакам да кажам, Мечка, него ќе го решаваат откога ќе тргнат да решаваат, ако тргнат пакетот на Србија, а тоа секако во некаков склоп со Унгарија и така натаму.